Значи, ние не станува збор дека ќе плаќаме од буџет долгови. Значи, станува збор дека компаниите ќе отпишат долгови. Мислам дека тука треба да бидеме попрецизни. Станува збор за долгови кои што се генерирани многу години уназад и ако се сеќавате со поделувањето на поранешното електростопанство на Република Македонија, останаа одредени побарувања кои што требаше да бидат поделени помеѓу Елем, кој што остана државна компанија, и Евана, кој што тогаш се приватизираше. Во таа смисла, договорот помеѓу компаниите беше доколку тие средства се наплатат, дека ќе бидат поделени. Меѓутоа и после многу години тие средства не се наплатени и тие средства практично направи една голгота кај многу граѓани во Република Македонија и тие средства практично во најголем дел и тешко можат да се наплатат, само им прават товар на граѓаните во бескрајни судски и извршителски постапки и мислам дека станува збор само за тој дел. Иначе не станува збор дека државата, односно владата, ќе одвојува средства од буџетот да плаќа. Напротив, преговараме со компаниите тие да бидат отпишани во нивните книги, односно да ја скратиме маката на сите овие граѓани.